Одбојкарскиот клуб Пробиштип со една нога е во финалето во Купот на Македонија, откако се убедливи 3:0 славеше против Лирија во првиот полуфинале надпревара од ова надпреварување. За влез во големото финале, потребно е Пробиштип уште еднаш да слави против Лирија во вториот реванш надпревар. Инаку, утре одбојкарите ќе го одиграат редовното 14-то коло. Еви ги паровите. Мавис Лирија, овој надпревар ќе се одигра во спортската сала Јордан Мелков со почеток во 13 часот. Струмица Сушево и Шутово Пробиштип.